Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ продолжува со целосна партизација на Република Македонија. Партизирана администрација, партизирано судство, партизиран спорт се само дел од манерите со кои 4 години владее ВМРО-ДПМНЕ. Но Груевски и неговиот Dream Team не застанаа тука. Состојбите во образованието се катастрофални. Од секое училиште и градинка се бркаат стручни кадри за да се вработат лепачите на плакати на ВМРО-ДПМНЕ. Секретарки и ТВ водителки стануваат асистентки на факултети, а високи функционери се обезбедуваат сигурни тезги за период по завршување на нивниот мандат. Овие слики се потврда дека раката на ВМРО-ДПМНЕ нема да застане додека не ја стави под контрола секоја пора од македонското општество. Наместо претседателот на СПА-УКМ, Иван Живковски Медо, да ги поддржи студентските протести за бесплатно образование и подобри услови во студентските домови, тој оди по партиски собири и се слика со партиското знаме на ВМРО-ДПМНЕ. Вака ли се бори за правата на сите студенти на Државниот универзитет? На претседателот на студенти очигледно му е поважно да виори партиско знаме, отколку да се грижи за студентското движење. Господине Живковски, кога веќе не работите за интересите на студентите, кој дел од агендата на ВМРО-ДПМНЕ ја одработувате? Со што ве замолчеа за субстандардните услови за студентите во домот Стив Наумов? Дали ги заборавивте нивните маки затоа што не се членови на ВМРО-ДПМНЕ? Господине Груевски, не се чудете што младите во Македонија сѐ повеќе им се спротивставуваат на вашите политики. Тие не сакаат да бидат ваши привезоци или заложници, како луѓето видени на овие слики. Сакаат да мислат со сопствена глава, а не да ги споредуваат со вашите партиски агенди.